Орденот Свети Никола, што по повод Денот на градот, 19 декември, се доделува на заслужни граѓани со потекло од Штип, годинава му е доделен на Михаил Данев. Данев е општественик и политичар, кој со својот ангажман и делување одбележа речиси половина век во Штип и Македонија. Тој беше предводник на една генерација општественици во 70-тите и 80-тите години на минатиот век, кои ја започнаа преродбата и модернизацијата на Штип. За време на неговиот мандат како претседател на општина Штип, меѓу другото, градот ги доби капиталните објекти на кои сме горди и денес. Новиот медицински центар, Домот на културата, новата административна зграда на општината, новата зграда на библиотеката Гоце Делчев. Штип со високи признанија за заслужни граѓани ги награди и универзитетскиот професор Кирил Барбареев, Мирко Наџаков, врвен спортист и педагог, и Катица Жежова, хуманист и крводарител. Барбареев Кирил, редовен професор на Факултетот за образовни науки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Професор кој систематски работи на подигнување и зајакнување на системот за образование и професионален развој на воспитувачите и наставниците во државата. Мирко Наџаков, неговото име е синоним за врвен спортист, фудбалер, педагог, кој покрај својата богата спортска кариера е автор и на повеќе од 700 страни стручна литература за современиот фудбал, тренинг, начин на подготовка и игра. Жежова Катица, хуманист кој живее за мотото „Пред се биди човек“. Нејзината сестреност на полето на хуманоста го надминува шаблонот хуманитарец крводарител, иако досега има дарувано крв повеќе од 80 пати. Годинава церемонијата за доделување на Орденот Свети Никола и високите признанија ќе биде скромна, согласно сите протоколи наметнати од состојбата со ковид-19.